Добар ден и благодарам, Едмонд. Со Едмонд се знаеме, нема да кажам колку години. Меѓутоа, и двајцата започнавме во подмладокот на СДСМ. Место каде што... Место каде што научивме како е да се бориш за работите во кои веруваш. Место на кое научивме како да си ја чуваме главата тогаш кога победуваме, ама да ја чуваме и надешта тогаш кога губиме. И затоа денес кога Едмонд ја започна оваа дискусија, се подсетив на една од првите борби кои што заедно сме ги воделе, уште со неколкумина, многумина во оваа сала. Едмонд беше пратен на конференција во Истанбул да зборува во име на социјалдемократската младина на Македонија и таму зборуваше за потребата од градење на едно заедничко интегрирано општество. Зборуваше за граѓански вредности. Зборуваше за Македонија која подеднакво им припаѓа на сите и во која што сите се граѓани. Велеше дека само така, со заедничка работа, можеме да изградиме добра, подобра Македонија во која што сите ќе се чувствуваат исти. Дури подоцна, разбрав, малку предоцна може би, колку храброст му била потребна на Едмонд, како млад албанец од Тетово, за да ги соопшти овие работи кои на сите ни изгледаат нормални. Го сватив тоа дури кога и физички беше нападнат заради таквиот свој став. Го сватив тоа кога еден тогашен министер го прогласи за предавник на албанскиот народ. Не успеавме тогаш ниту ние доволно да го одбраниме, ниту тој самиот да се одбрани. Меѓутоа, тогашниот пораз пред 20 и повеќе години не подготви и не осили за денешната победа. 20 години подоцна, таквите политичари кои живеат само од сејење кавги и поделби, кои прогласуваат предавници, кои даваат етикети, се веќе прочитани. Денеска за нив нема место во македонската политика. Тие се минато и денеска од овде сакаме да испратиме таа порака. Денеска сум среќна што можам да кажам дека мнозинството граѓани во Македонија ги ставија ваквите идеи ад акта, ги прогласија за непожелни, кажаа дека се разбудени и дека веќе нема да дозволат да бидат искористени како штит од страна на политичарите кои владеат со поделби, а работат само за личен ќар и профит. Секој ден разговараме сите со различни граѓани из нашата држава. Не делат јазикот, може би, религијата, не дели политичката припадност. Меѓутоа, во едно нешто не сме поделени, а тоа е дека сите ги чувствуваме истите проблеми на нашата заедничка татковина. И македонците, и албанците, и турците, и ромите, и србите, и власите, и бошњаците, сите ние кои живееме заедно во Македонија, сакаме да градиме држава на еднакви граѓани. Каде што законите ќе важат за сите подеднакво. Каде што сите ќе имаат фер шанса да бидат прифатени за еднакви, да растат, да се развиваат и да го градат своето семејство во Македонија. Ќе градиме такво општество, едно општество, без поделби, со еднакви права и еднаква примена на законите. Ние веруваме дека Македонија им припаѓа на сите подеднакво. Веруваме дека за сите има место и веруваме дека заедно ќе ја направиме нашата татковина подобро место за живот во неа, а не за бегство од неа. Деновиве кога ги гледаме гимназијалците од Тетово, се подсетуваме дека во некои минати времења студенти и ученици демонстрираа едни против други за користење на еден или на друг јазик во образованието. Денеска децата и младите во Тетово се на улица за да кажат дека им припаѓа правото да се образуваат во пристојни услови. Денеска самите деца кажуваат дека немаат предрасуди, дека сакаат заедно да учат. И дали тоа што го бараат пристојни услови за учење, дали тоа е премногу? Се разбира дека е не. И се разбира дека оваа држава должи на нив и на илјадници други млади
да го реши тој основен суштински проблем. Тоа се наши деца, наша иднина и тоа е најмалку што оваа држава може да го направи. Ако парите правилно се распределуваат, ако се постават вистински приоритети, за овие работи не може да нема пари. Затоа ќе инвестираме во инфраструктура и во организација на образованието, кое не само што ќе овозможи сите деца да имаат пристојно место за учење, туку и ќе го намали бројот на ученици во една паралелка. Од сегашниот просек од 34 ученици, кој практично создава невозможни услови за образование, до паралелки со просечен број од 25 ученици. Помали паралелки значат подобро образование. Помали паралелки значат позадоволни родители, деца и наставници. Често пати си го поставуваме прашањето што е образование. Дали е тоа оценката што ќе ја добиеме на екстерно? Дали е тоа илјадниците, дали се тоа илјадниците информации кои што ќе ги собереме низ годините, а ќе ги заборавиме следниот ден? Според мене и според нас, образование е оној дел од целото наше знаење што ќе остане во нас дури и кога сите овие информации, бројки и детали ќе ни исчезнат од главите. Прашањето е што сакаме да остане во главите на нашите деца. Дали е тоа способноста да разбираат и критички да мислат? Дали е тоа отвореноста кон различно мислење? Дали се тоа вештините кои ги стекнале, иновативниот дух, отвореноста кон разлики? Тоа се вредностите со кои што сакаме сите наши деца да заминат од училиштата. И затоа тоа е образованието кој треба на Македонија. Тоа е образованието кое ќе гради способни кадри кои ќе најдат не ниско, туку добро платена работа. И не во странство, туку во Република Македонија. Затоа веднаш ќе го укинеме екстерното образование. Не затоа што е тешко, туку затоа што не даде резултати. Ке го намалиме бројот на предмети и во основното и во средното образование. Ке ставиме фокус на оние вештини кои што ке развијат критичко, квалитетно размислување и вештини, кои ке посветат внимание и на јазиците, и на математиката, и на сите други кои што го градат духот на младиот човек. Прочитав некаде дека еврејските мајки, кога сакале да ги убедат децата дека учењето е сладко, дека на книгите ставале мед. И па ако ги отворите учебниците во Македонија, изгледа како пелин да им ставаме, за да им го сгорчиме образованието. Затоа ќе ги преиспитаме и наставните програми, и учебниците, и ќе им го понудиме вистинскиот квалитет и на наставниците кои што работат, и на децата кои што учат. Во првите 6 години, од 9 годишното основно образование, ќе има само описни оценки. Зошто? Заради тоа што битно е знаењето, битен е разговорот, битно е влијанието врз децата, а не трката по оценки и не бесконечното тестирање. Ке ги зголемиме платите на наставниците и професорите. За 2 години ке ја изедначиме почетничката наставничка плата со просечната плата во државата. Ниту еден наставник нема да има плата пониска од просечната исплатена плата во Република Македонија. Имав прилика да ја чујам поранешната финска министерка за образование која беше присутна во Скопје и која кажа вистина која сите ја знаеме. Без почитувани наставници, без достоинство во професијата, нема да имате вистинско знаење кај децата во Македонија. Затоа платата е само едниот чекор кој мора да го направиме, но ќе мора да го менуваме и нашиот однос кон луѓето кои што работат, заработуваат од тоа, но и ги учат сите деца во Македонија. Едни од најзапоставените, и ти благодарам, Кирил, за твоето сведоштво, секако беа студентите. И да не беа оние снимки и оние слики кои што излегоа на социјалните мрежи, може би и луѓето во оваа сала и сите низ Македонија немаше да знаат со што се соочува студентот кој што избрал да студира надвор од својот роден крај, надвор од своето семејство,
а желен да создава подобра иднина за себе и за сите други. И затоа, дури од како светот ги виде сликите, власта одлучи да реновира, замислете, еден цел блок во студентскиот дом Гоце Делчев. Превземаме обврска. Кај студентските домови Гоце Делчев и Стив Наумов ќе изградиме студентски град со сите необходни содржини. Во Штипки изградиме универзитетски кампус. И по две години ќе можеме да кажеме дека условите за студирање, особено за студентите кои не живеат дома, ќе бидат драстично подобрени. Ќе воведеме посебна студентска платежна картичка и ќе отвориме шанса на студентите да работат во различните студентски сервиси, да заработуваат, да го подобрат својот буџет, меѓутоа исто така да видат како изгледа и на работно место. Студентите сами ќе одлучуваат како ќе се организираат и нема да има монопол во студентското организирање. Нема да дозволиме студентски избори со полициски притисок. Нема да дозволиме тепање на студенти на универзитетски или било какви други библиотеки. Целта ни е да им понудиме шанса да учат, за да утре може да најдат пристојна, добро платена работа токму во својата татковина. Затоа и го креиравме проектот Гаранција за млади. Поурнек на неколку повеќе европски држави, особено членките на Европската Унија. Со него ќе овозможиме секој млад човек, кога ќе заврши степен одреден на образование, или да добие шанса за работа, или да добие шанса за тренинг, за обука, за волонтирање, или да го продолжи своето образование. Тој период ќе биде 4 месеци, во кои што државата ќе се ангажира на секој од нив да му понуди една од овие неколку шанси. И кога зборувам веќе за гаранцијата за млади, не можам да спомнам една друга тема која ми лежи на срцето. Им благодарам и на Ричард, и на Кент, и на Джакомо, што ги кажаа пораките кои сите ги очекуваме. Сите во Македонија се разочарани заради тоа што 10 години стоиме во место во поглед на нашето членство во Европската Унија и НАТО. И денеска, кога зборувам за гаранција за млади, мислам и на изгубените шанси за сите нас и за нашите млади. Денес Хрватска повлекува 66 милиони евра од Европскиот социјален фонд само за поддршка токму на оваа гаранција за млади. Ние можевме да бидеме таму. Можевме да бидеме членка. Меѓутоа, денеска превземаме обврска. Гаранцијата за млади ќе почнеме да ја финансираме со средства од домашниот буџет, но ќе направиме се што е потребно за да на македонските млади им ги дадеме истите шанси кои ги уживаат младите околу нив и младите во Европската Унија. Пред неколку недели се вративме од Велес. Неколкумина беа од први вередови со нас. И една мајка ја раскажа својата судбина, како судбините што ги чувме на почетокот, која што се повторува, речи си, во секоја општина во која што одиме. Вели, се мачев, керка ми успеав да ја избуткам, да ја помогнам, да ја финансирам низ тешките студии по медицина. Не можеше ништо да направи во Македонија, замина на специализација во Германија. И денеска таму специализира, прима плата, сама се издржува. Секоја вечер се гледаме на Скайп, ама, како што ми кажа па едно девојче за нејзината мајка, вели, Скайп не е вистински. Се гледаме, се слушаме, во текст сме, ама тоа не е животот. И мајката од Велес вели, од една страна се радувам, од друга страна секој ден тагувам. И ова е приказната низ цела Македонија. Ова е маката низ, речи си, да нема семејство што тоа не го чувствува. Денеска оваа држава треба да се погледне и во огледалото и да каже како е возможно да финансираме и да образуваме толку деца, а потоа да ги пуштаме да работат и да придонесуваат во други држави. Нема да дозволиме Македонија да остане без лекари. Влезете во различните здравствени домови, амбуланти, поликлиники, секаде, особено надвор од главниот град, мака мачат луѓето. Нема доволно лекари, уште помалку специјалисти, секој ден по еден заминува. Токму затоа ќе обезбедиме
времено вработување на сите приватни специализанти со плата и придонеси во висина на гарантираната плата за општ лекар. Ќе ги изголемиме квотите за државни специализации, ќе воведеме бесплатна специализација за 10-те најдобри студенти. А наместо плаќање по учинок, кое што повеќе беше казна и поделба на лекарите, ќе воведеме систем на вистинско наградување на лекарите. Затоа, ќе ја покачиме основната плата на сите здравствени работници за 15% во првите 6 месеци, за 30% во првата година, со цел на крајот на мандатот секој кој работи во здравствениот систем да има двојно поголема плата. Специјалистите кои може би се сега алката што највеќе недостасува, како основна плата, ќе добиваат минимум 100.000 денари месечно, не само да не избегаат од земјата, туку за да останат во јавното здравство, каде што ни се потребни. Болничкото лекување ќе го ослободиме од партиципација. Тоа значи дека секој граѓанин на Македонија, без разлика колку може да си го дозволи тоа, ќе има шанса да влезе во болница и да не плати ниту денар, ако здравието му е такво да мора да се лечи. Лекувањето на нашите деца нема веќе да зависи од донации на хумани граѓани. Тоа е најважно и за жал никогаш не чека. Ќе формираме фонд за финансирање на лекување во странство на децата до 18 години, кои ќе мора итно да ги носи од луките, без притисок од министри, без притисок од политиката. Сите слушнавме за случајот, за трагедијата на Тамара и мислиме дека Македонија после тоа свати дека многу работи мора да се менуваат. Има многу други такви лоши примери кои покажаа дека здравјето на многу деца низ Македонија зависи од телефонските оператори и од хуманоста на нашите граѓани. Ваквите случаи да направиме се никогаш да не се повторуваат. Вакцините нема да ги набавуваме според најниската цена, туку според условот квалитет. Ќе изградиме современ и функционален универзитетски центар во Скопје, клинички центар, кој што ќе обезбеди високи квалитетни услуги. Ќе отвориме детска обшта болница во Скопје и ќе ја започнеме изградбата на клиничкиот центар во Битола. Во првите 6 месеци ќе го донесеме планот според кој ќе кажеме кога и во кој рок ќе ги реновираме и ќе ги опремиме со вистински кадар сите здравствени установи низ Македонија според приоритет за кој што ќе дискутираме и со пациентите, и со лекарите, и со граѓанскиот сектор. Ќе обезбедиме план за да секоја жена во Македонија има матичен гинеколог. Ќе обезбедиме веднаш укинување на законот за прекин на бременоста со кој се ограничија правата на жените и жените станаа алатка на политиката и на неколкумина политичари. Ќе обезбедиме барем еден вид на орална контрацепција на позитивната листа и барем еден генерички лек кој ќе биде достапен без доплата. Ќе направиме јавно здравство кое што лекува и на кое граѓаните му веруваат, бидејќи здравството што лекува не е привилегија. Тоа е право на секој кој живее во нашата земја. Парите на граѓаните ќе ги вложуваме токму во здравство и во образование, бидејќи знаеме дека за нормален живот овие работи се подразбираат. Сите заедно, здружени, ќе ја направиме Македонија место на среќни граѓани кои ќе можат да се носат со предизвиците на новото време, кои ќе одлучуваат да останат овде, а не да бегаат. Ова е наша борба. Ова се нашите планови. Ова е нашата борба за живот во Македонија, за подобар живот во Македонија. Во ова веруваме и знаеме дека може да го спроведеме. Затоа ве повикуваме да ни се приклучите. Секој е важен и секој може да помогне. За живот во Македонија, за подобра татковина и многу среќни семејства. Ви благодарам.